Сите надежи на огромен дел од земјоделците во Свети Николско за добра сезона се уриваат, бидејќи до нивните ниви вода од хидросистемот Брегалница не стигнува. Посевите им горат и тие денеска со 50 на трактори го блокираа магистралниот пат Штип-Велес. Мумруските изгореа, лучеките изгореа, дини изгореа, бостан све изгоре. Житото и оно е при крај. 9 динара, во е срамно за оваа држава. Оризо, рипнат, качат одма 5 динара, субвенции. На нас овчеполците со извинение ништо. Освен уништената сезона, долговите им се проблем плюс. Не имаме долгови према државата, значи треба да платиме кирија, давачи имаме, а приход немаме. А се започна од пред неколку дена, кога земјоделците добија договори од водостопанство за добивање на вода. Но радоста траеше кратко. Вода не дојде само у петок навечер, на 14-ти, имаме до вчера собајлето, така речено, до понеделник, собајлето имаме и вода нема капка у каналот. Лутината и револтот од денешниот протест е кон раководството на водостопанство во Кочани. Значи, треба да чуат надлежните горе у власта за побргу да земат решение да онодат. И сега, директорот што е на водостопанство Кочани, играе си мајтап со нас. Дали ви даде причина зашто е прекинал водот? Не доваѓа и не ни дава никакво објаснение. Имал 40 хектар негов орис требало да полива. Е така. Значи он се имал негови површини и се исчите. Директорот кажа 105.000 има плата гајлеме за овче поле. Со овие зборови лично на телефоно, се рече како него снима. Во најизглед безизлезната состојба. Земјоделците со ова решение. Значи треба промена на раководството посхитно, добра организација, смена на директорот. 500 вработени има водостопанство, само администрација. Нема работници, нема. Джипови купија, коли купија. Што треба, другото го нема. Ако нема решение, протестите продолжуваат, но не само со блокада на патот. Секој ден, ако треба авто, патот ќе блокираме. Секој ден. Секој ден. Сега е минимално, ово е многу мало. Поише и поише. Овче поле не е со толку трактори. Значи, ние треба да сите ќе се збереме, сите ќе доеме. И у Кочани ќе одеме. Таму кај нин дека се опират водата, што не нас тука мучат и не терат, оди и враќи се. Значи, там ќе одем у Кочани да знаат. Не се само они да живеат. Оваа вода човек што рече, 80% иде за Овче поле, 20% иде за Кочани. Така е Тито правил на време кога е направен каналот и за тоа 20% Кочани, 80% Овче поле. Ако не е била оваа вода, значи, тука немало да има ништо ово што гледаме сега. Од водостопанство за оваа ситуација објаснуваат. Интензивно работиме на решавање на проблемот. Тоа значи одстранување на хавариите во каналниот систем. Ова предизвика дисбаланс во водоснабдувањето, но и големи загуби на вода. Правиме напори од крајот на оваа недела. Проблемот се санира. Вели за телевизија Стар, директорот на акционерското друштво водостопанство Подружница Кочани, Благојче Богатинов. Во меѓувреме, над 3000 хектари во Овчеполието се без вода, а екзистенцијата на жителите од 11 села е доведена во прашање.